Субвенциите на лозарите во целост се исплатени. На овој начин владата го стимулира лозарството и го вреднува трудот на лозарите, порача вице-премиерот Александар Николовски. Во Неготино тој присуствуваше на традиционалното закројување на лозово гранче по повод Свети Трифун, чувар и заштитник на лозарите. Николовски на лозарите им посака плодна година и повисоки откупни цени, посочувајќи дека при неговата последна посета на Париз, македонското вино по својот квалитет успеало да се етаблира меѓу најврвните европски вина. Владата ја заврши својата обврска и дека целосно се исплатени субвенциите за сите оние кои што макотрпно работат и произведуваат. Тоа се надевам дека ќе е мотив и ќе е стимул и за оваа сезона да има добар род и да се што помотивирани земјоделците за што повеќе да сработат. Ние ќе продолжиме да ги поддржуваме и ќе продолжиме да го стимулираме земјоделието. Цените кои што можат да се видат оваа година се навистина добри, а се надевам дека последната година, односно следната сезона, ќе имаме уште подобри цени и така секоја година ќе одиме нагоре. Градоначалничката на Неготино Марија Нацева истакна дека локалната самоуправа останува цврсто на страната на лозарите и е подготвена да го слушне нивниот глас и потреби. Сакам да им честитам на сите оние земјоделци, на сите оние лозари кои што во меѓувреме ги добија своите субвенции, каде што им се ревалоризира нивниот труд, за кои што работат во текот на целата година. Ние како локална самоуправа стоиме овде цврсто и самоуверено да го слушнеме нивниот глас. Со цел дополнително да се валоризира лозарството, во Неготино беа поставени штандови на кои локалните производители ги промовираа своите производи. Освен ракија и вино, од грозјето се произведува и еликсир на животот, објаснува младата лозарка Ангела Јовановиќ, посочувајќи дека лозарството нуди многу повеќе од традиционалните производи. Мачнот е концентриран сок од грозје, најпрво се цеди сокот од грозјето и се обработува на одредена температура за да се добие сируп кој што е многу здрав за имунитетот, за крвта, за железото во крвта, исто многу помага за намалување на колестеролот, го регенерира црниот дроб и е нешто најздраво од грозјето. При денешната посета на Неготино, вице-премиерот Николовски рече дека владата ќе продолжи со поддршка и во делот на инфраструктурата, посочувајќи ја како клучна за полесна комуникација и економски развој во регионот.